Новите пресметки на НАСА покажуваат дека шансите за судир на новооткриениот астероид 2024 BX1 со Земјата се удвоени. Астероидот, кој има дијаметар од околу 50 метри, може да претставува сериозна закана доколку влезе во атмосферата. Според последните податоци, објектот би можел да ја погоди Земјата во 2032 година, а научниците работат на прецизно одредување на неговата орбита. Иако шансите за удар остануваат релативно мали, НАСА внимателно го следи движењето на астероидот и размислува за можни мерки за одвраќање. Ако 2024 BX1 навистина се судри со нашата планета, последиците би можеле да бидат значителни, но не катастрофални како оние од астероидот што ги уништил диносаурусите. Експертите смируваат дека технологијата за следење и евентуално пренасочување на вакви објекти е значително напредната. Според симулациите на вештачката интелигенција, човечкиот изглед драстично ќе се измени во следните 1000 години. Експертите предвидуваат дека луѓето ќе имаат поголеми глави поради зголемениот капацитет на мозокот, но и заоблени кичми поради честото седење и користење на технологија. Најголемата промена, која се смета за загрижувачка, е потенцијалната мутација на човечките раце. Долготрајното користење на уреди би можело да предизвика деформации, при што прстите ќе станат подолги, а дланките пофлексибилни за држење на екрани. Освен физичките промени, вештачката интелигенција сугерира дека и менталните способности ќе бидат значително унапредени. Сепак, научниците предупредуваат дека овие предвидувања не се дефинитивни и дека иднината зависи од тоа како ќе ја користиме технологијата.